останува зад нас уште една работна година. Година на заедничка соработка, планирање и реализација на многу активности. Година која не беше лесна и во која се соочивме со бројни предизвици. Работевме посветено и одговорно, со желба нашата општина да ја направиме подобро место за живење за сите. Драги мои сограѓани, пред нас е новата година. И во неа продолжуваме заедно да чекориме по патот на остварување на заедничката визија на модерен и економски напреден Прилеп. Посветеноста, конструктивноста, економичното и транспарентното работење ќе бидат и натаму постулатите на нашиот заеднички успех. Престојната 2019-та нека биде поберикетна, поуспешна и за општината и за сите вас. Ви посакувам многу здравје, среќа и радост, најубави желби за секое семејство. Среќна нова година!